Празник на Марија, Марина, Огнен. Празник кој се слави во најтоплиот период од годината, поврзан со огнот и со потребата за заштита од пожари, што во овој период од годината не се ретки. Света божествена литургија беше отслужена денеска во соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово. На споменот на Огнена Марија се потсетија и свеќи за здравје запалија голем број тетовци. Родом е од Антиохија Писидиска, од незнабожечки родители. Дури во својата 12-та година Марина слушнала за Господа Исуса Христа, како се воплотил од Пречистата Дева, како направил многу чуда, примил крстна смрт и славно воскреснал. Нејзиното младо срце се разгорело со љубов кон Господа и дала завет дека никогаш нема да се омажи и уште сакала со сета душа да пострада за Христа и да се крсти во крвта на мачеништвото. Нејзиниот татко ја намразил поради нејзината вера и не ја сметал за ќерка. Царскиот намесник Олимври, дознавајќи од Марина дека таа е христијанка, посакал од неа прво да му биде жена. Кога Марина го одбила тоа, тој и наредил да им се поклони на идолите, на што света Марина одговорила: „Нема да се поклонам, ниту да им принесам жртви на бездушните и мртви идоли, кои ниту самите себе се познаваат, ниту пак знаат дали ние ги чествуваме или ги бесчестиме. Не им ја давам на нив онаа чест што му припаѓа само на мојот Создател.“ Една рака на света Марина се наоѓа во манастирот Ватопед на Света Гора, додека во Албанија, пак на планината Ланга над Охридското езеро, се наоѓа манастир посветен на света Марина со еден дел од нејзините чудотворни мошти. Леб и панаѓии за здравје прережани на денот на празникот, кој тетовци го одбележуваат како именден на своите блиски. Ќерка ми се вика Марина и така во кругот на семејството си го славиме, си честитаме меѓу себе, така. Ама редовно со одење во црква, со давање зетин за здравје и секоја така не испадна втора година да бидеме кумови. Сега се од фамилијата исто кумови, па го преземаме кумството за овој празник. На тој начин христијанските обичаи да си ги запазиме и така. Според преданијата, на овој ден не се жнее, а жетварите и се молат на Огнена Марија да ги чува нивните ниви од оган и пустошење.